Сега би сакал да ве известам за нашите активности околу нашата концепција, стратегија за одржлива урбана мобилност. Би сакал да ја известам јавноста дека тендерската постапка за една од најамбициозните стратегии на општина Велес, планот за одржлива урбана мобилност, заврши успешно. Тендерот за изработка на документот го доби компанијата Апија ДОО од Љубљана, Република Словенија. Словенија важи за земја која е лидер во оваа област. Очекуваме по потпишувањето на договорот, што ќе се случи во Словенија, експертите да започнат со работа. Утре заминуваме за Љубљана заедно со нашиот домашен експерт Јован Христовски од Факултетот за технички науки при Универзитетот Мајка Тереза, како и со еден претставник од Одделението за урбанизам на општина Велес. Покрај потпишувањето на договорот, целта на студиската посета е на лице место да ги видиме искуствата на Љубљана и на Марибор во областа на одржливата урбана мобилност, а потоа и на Загреб веќе следниот ден, затоа што општина Велес ќе биде првата општина во Македонија со ваков план кој ги исполнува европските стандарди за одржлив урбан развој. Планот претставува комплексна стратегија за развој на урбанизмот, сообраќајот, енергетската ефикасност и екологијата истовремено, со цел да обезбеди полесен и поубав урбан живот за сите граѓани. Во рамките на студиската посета, нашата делегација на 6 и 7 декември ќе биде дел од собирот за одржлива урбана мобилност на мрежата Цивинет на градови од Југоисточна Европа, каде членуваме како општина. Собирот ќе се одржи во Загреб, каде ќе ги видиме искуствата на Хрватска и на другите земји од регионот и воопшто од Европа.